кога станува збор за пристапот до европските пазари. Шесте компании од шесте држави од Западен Балкан кои што не се членки на ЕУ, освен Македонија, тука имаме Косово, Албанија, Србија, Црна Гора и Босна и Херцеговина. Согласно податоците од извештаите на Doing Business, овие компании се соочуваат со 10 пати подолго време за да поминат граници за пристап до Европската Унија и тоа ги чини најмалку 6 пати поголеми трошоци за извоз во споредба со балканските држави кои што се веќе членки на Европска Унија. Од друга страна, ако се има предвид дека најголем дел од компаниите од регионот на Западен Балкан се мали и средни предпријатија, тие дополнително се соочуваат со уште дополнителни, односно со големи предизвици кои што се однесуваат на прашањата на добивање на информации и пристап до алтернативни извори на финансирање.